Бизнис заедницата секојдневно се соочува со проблеми при имплементација на Законот за работни односи и воопшто на трудовата регулатива. Тоа ја наметнува потребата од чести интервенции во законската регулатива, со цел да биде јасна и недвосмислена, како за работодавачите, така и за вработените. Морате да ја следите динамиката на општеството и на тој начин и да се менуваат одредбите кои што ќе послужат како за добро функционирање на фирмите, така и за подобрување на релацијата работодавач-работник. Во оваа насока УСАИД во соработка со четирите стопански комори втора година го имплементира проектот Партнерство за подобра бизнис регулатива. Со претставници на микро, мали, средни претпријатија и вработени од Кочани и регионот, организираше инфосесија на која беа поставени приоритетните прашања и потребата од промени во Законот за работни односи. Ние ги собираме предлозите и иницијативите од страна на бизнис заедницата, ги преточуваме во одредени позициски документи кои што ги изработуваат стопанските комори со правните работни групи и ги приложуваме до одредените институции за подобра усогласеност на регулативата во земјата. Работодавачите и вработените најповеќе се интересираат за поимите волонтерство, работа од дома, флексибилно работно време и пробна работа, за кои праксата покажала дека со нив лесно се манипулира и не се имплементираат онака како што се замислени.